Знаеш кога знаеш дека немаш веќе држава? Кога во сѐ и секаде и во секого почнуваш да се сомневаш. Па почнуваш. Абе, овој пријателов директор нема поим каде му се наоѓа факултетот, не знае шо полагал во прва, а камоли шо пишувал за дипломска, а веќе е магистер, сега бил на докторски. Уште малку во НАСА ќе го запослат, пошто нема место на аеродромот Милкие, кој од медицинска сестра турбо стана доктор на науки. Го гледаш решението од јавна институција и сваќаш дека тој што го напишал, случајно ги прескокнал првите четири оделенија од основно, кога се учи како се чита и како се пишува, кај се става запирка, а каде се ставаат наводници. Купуваш и виршли, ама и тие ти се сомнителни, комплетно сомнителни. Не се со поминат рок на траење, ама такви се малце подуенки, така и малце позеленети, изгледаат ко на стероиди да се, гарант се препакувани во испечатирани нови рокови. Со испечатирани нови рокови. Се гледаме на инфективно ако не примат, нели, ако ги лапнеш ти, ако ги јапнеш тоа виршлите. Купуваш од овие рендираниве тренерки во властена продавница, ама нешто се криви шавовите. Можно е да се од пазарот Шутка, со шиена етикета, ако божем оригинал, а попустиве со прелепени цени. Кога поштарот, на пример, досега од 10 нарачани пратки, само пет, од досега, нели, 10 нарачани пратки, само пет ми донел, а и тие пет се отворени или се отварани, се сива мајката, бе, гледаш дека се отварани. А овие од Карго ни данок плаќаат, ни ДДВ, ни бутур, само пари на рака. Абе, боли се од пластична, таму е бесцаринска зона. Инекцијава што треба да ми ја стават, да не има само вода внатре. Изгледа цела држава се лечиме на плацебо ефект, водичка шеќерна, зашеќерена водичка. Само што кога си вистински болен, плацебото не ти вреди ни пет пари. И не дај Боже, си умираш. Е, тоа. Ја гледа медицинска сестра у државна од тие со средно медицинско, или од тие со средно вечерно, ама без вечера, нели? Директно била на полагање усно. МВР посебна приказна. Полицијава, полицајциве, ако не се у седмица на кркање, ги нема навечер на Партизанска, додека збирштина од криминалци, нели, и егоисти со мали куриња вежбаат како да го изгазат следното дете на следниот пешачки премин. Затоа ги има у 7:30 сабајле полицајциве да сопираат луѓе кај што одат на работа, затоа што возеле 62 на час. Толку, бе, толку. Ништо друго од тоа полициската работа. Нит ќе те најдат, нит ќе ги најдеш ако ти требаат. Автобусов на ЕСП? Има ли кочници, бе? Има ли ауспух? Или му е свртен навнатре, за да не грее? Бил некогаш на технички преглед? И шоферов е за у Холивуд, со едната рака типка на мобилен, со другата држи цигара, со третата брише шофершарна, со четвртата си го чеша Стојко. Со која рака вози, само еден Господ знае. Лековиве кај ги нема, кај ги плаќаме, кај се како шеќерна водичка, плацебо ефект, не се знае ни кој ги увезува, бе. Ништо увезува. Кој знае во каква гаража во Бангладеш штанцаат кутии и бутаат таблети. Ако не верувате, пробајте грчка Виагра и оваа тука што ја продаваат. Тоа нема допирни тачки. Јас да, фала Богу, уште немам потреба ја од Виагра. Со грчкава три дена ќе шетате со црвени уши, бе, таа Виаграта, така ми кажуеле, бе. Со три, вика, грчка Виагра апнеш, вика, три дена шеташ, вика, со црвени, вика, уши и јарболо тоа, ко македонското знаме, ко за македонското знаме од Кутлеш. Јарболо тоа. Сметкиве за струја? Изгледа по фаца ни ги одредуваат. Ко продавач на кајмак во Буњаковец. Колку кајмакот? 500. Молам? 600. Колку, колку? 600 денари пола кило, дечко, не ми се моли тука, ај тргни се од тезгава ако не купуваш. Таксистиве ко од Луди Макс да се излезени филмот. Колине крш, насекаде чад, пикавци, корне, лук, тој не забањат три недели, смрди, ракија, пиво, облечен по задња мода од 83-та година. Нозе немиени, у сандали, летно време, не знаеш дали ќе те силува или ќе те ограби. Кога ќе прашаш за лиценца, ти вика: "Возам лица, бе, лица возам." Ете ја лиценца, појака лиценца од тоа што возам четири, пет, шест лица, нема. МВР објавува слика од криминалец, го повикува народот да го пријавел ако го види, ама слика не им треба кога даваат на 200 светски криминалци пасоши и на убици и на платеници. И обичниот народ кога го малтретираат и кога го ограбуваат финансиски да смени документи за Северна, а никаква обврска не постои. Тогаш само пари им требаат, значи. Реагенси нема во ниедна државна лабораторија, или ако има, резултатите ти се како да си јал шајки. Хемоглобинот доле, железото горе, бели крвни зрнца ко да имаш корона, црвени ко да немаш крв, а ти три дена на водно се качуваш до врв без да се задишеш. Абе, нема држава, бе. Дедо лежи 4 години затвор за кубење на шекеринска, ама за газење дете и бегање од лице место со кола, откако си го згазил детето, а детето умира, добива типов 2 години робија. Да не зборам дека за влегувањето во собрание и тепачка се добиваа 15 години затвор, ене ги уште лежат по затвори. Детето што игра кошарка во репрезентација толку е талентирано што за него најбољи кошаркар е Ибрахимовиќ. Комшијата штуро и пушта гласна музика до 5 сабајле, ако го пријавам, може да ми тропне на врата и да ме исчука, бе, онака здраво да ме исчука. Нормално, кога полицијата што си ја викнал се гушка со него. Е, кај си, бе, брат? И секој втори збор им е тоа. Еј, брат, брат, Фатмир, брат, Фатмир, Фатмир, брат, Фатмир, брат. Секоја чест, бе, брат, што има за пиење, брат, нека пријавуваат, бе, брат, абе, кој ги ебе, бе, брат, бе, дај ние тука да се напиеме, дај викни сендвичи од Седница, бе. Кај нас се уништува храната со измината, кај нас, уствари, не се уништува храната со изминат рок, бе. Абе, не се уништува. Таа се пласира на пазарот у Шутка или ако е поасолна и не се забележува, се прелепува, се враќа на акција за два за едно, нешто така, поевтини цени по маркетиве. Сте виделе, нели? Сте виделе тоа и тоа го купија од овие Lidl, Midl, така правеа. А, сте виделе во Lidl, уствари? Се заебавам. Во Lidl, дали сте виделе така? Два производи во акција, два за едно, три за едно, а? Сте виделе? Е, па нема ни да видите, бе. Тоа е два за едно, тоа е македонски изум, бе. Да го отрујат народот, да ти продае храна или чоколада или се, ај, чоколада мање-више што е со изминат рок, нема ништо да се случи. Ама други производи. Судикава што судела за клучни предмети за злоупотреби и корупција има 12 стана, пет коли, седум дуќани и сите се подарок од семејството. Сите. Ко тој Рашко што беше, нели, на роби, а децава од роденден пари собирал, па за тоа. Абе, не гледаат здрав мозок и не прцаат ко нездрави, бе. Еј, судија, седум дуќани, 12 коли, 12 стана, бе, фамилијава, како да не се голтери од Долно Дупени, туку како да е наследство од некој крал, принцот од Монако, што знам ја. Ако се запали стан повисоко од четврти кат, можете одма у црква Свети Петка, пошто ниедна пожарна нема да може да го изгаси. Пардон, можда ќе може со скалите на Шилегов од 2,5 милиони евра. Тоест од милион и пол евра, колку беа таму. Криминалот не се исплатува. Во Македонија криминалот се преплатува. И ако те фатат, имаш со што да платиш, нели? И да ги правиш сите будали. Шифра, Мериот. Тоа ви е. Марихуаната за која ги апсат децава низ град, од која риче, чија плантажа е дојдена, шо мислите? Изгледа од зајче врита и уште мал милион вакви сомнежи на секој чекор за најмала ситница. Зашто? Зошто? Затоа што веќе нема доверба, бе. Сите сме во параноја, сите сме сомнителни за било што. Всушност, реален страв да не си баш ти тој малер, страв за сопствената безбедност и живот, страв од неизвесната иднина, страв и гадење од се што се случува, поради кој и младите од овде се селат у свет што подалеку. Без пари се издржува, ама живот во мафијашка држава, тоа не се издржува, затоа и си одат младите. Верувајте му на Чичо. Ако не верувате, здравје и утре има ден. Ќе ви се докаже 100 пати. Тоа е. Ние сме Европа. Го закачиле слоганот овие калпазаниве од СДС на своите митинзи и средби со народот. Ако се Европа Бугарите, Грците и Албанците, да, вие сте Бугари, Грци и Албанци, но Европа не сте. Го помните оној стих на Тото Котуњо, Бог да опрости, оној што ја пееше песната Unite, Unite Europe, кај што вели „Sono italiano, italiano vero“, што значи во превод „Јас сум италијанец, вистински италијанец“, а вие од СДС не сте Македонци. Не, Па вие самите се срамите од тој збор, не го изговарате. Вие велите нашиот народ, нашата земја, нашиот идентитет, националниот театар, државна институција. Нема јас сум Македонец, ова е македонски народ, македонски идентитет, како што е всушност европски, како што се однесуваат европјаните со своите вредности и народи. Не сте вие Европа, вие сте само добри лажговци и квислинзи, кои лажете 30 години и народот 100 пати ви поверува на вашите лаги. И мислите дека пак ќе го заебете народот? Толку сте префригани, ама прочитани сте како селски буквар, како оние ваши финти со 80% покачување кои ви ги донесе квислиншкиот уставен суд, а сега ќе се почастите и со нови 400 евра по арамија функционер, а од Европа имате само чоколадите што ги бута Маричич кога прави пауза од бифтеците што се на сметка на народот. Е, СДС, СДС, кој ви го смисли слоганот „Ние сме Европа“? Онаа иста агенција која ви ги водеше локалните избори. Да ви ги врати парите стручњакот за маркетинг, демек ќе победите на избори ако речете дека вие сте од Европа, а другиве се од Русија. Битно е вие што ќе речете и битно е другите да се Руси, демек вие сте добрите, а другите се лошите, тие Русите. А лажгите бе, Минхаузен, гомна да јаде бе. Вие азинете, лжете, па рековте дека дојде живот во Македонија, па после излезе дека пола народ изумре, а пола се исели, значи живот јок, тарабука, да не речам штавена кожа, а штавена кожа се вади само од мртви животни. Па рековте дека ќе дојде правда, дека ќе ги вратите парите што ги украла таа претходната гарнитура. Правда дојде, ја осетија оние патриоти што ги осудивте за ништо 180 години, а парите да, стварно му ги вративте на Мијалков, додуше не сите, ама па сега, што е тоа ситно за него успоредба од тоа купчето што беше? Рековте ќе има и бесплатно, нели, европско здравство, па еден тон народ испоумира по приватните болници за големи пари, а за државниве само ќе ви ја спомнам онкологија. Рековте ќе има и демократија и слободно стопанство, па затоа запосливте 70.000 комуњари дуевци во државна администрација, па мораа 160.000 млади Македонци, Албанци, Роми, Турци да избегаат од Европа, не можејќи да ја поднесат вашата тендер демократија во која не осиромашивте до коска. Да ви ги спомнам само стапките на инфлација и блокирани сметки на граѓаните кои се највисоки во Европа и многу блиски до врвот на светот. Рековте ќе има и борба со криминалот, а вие сте први другарчиња со криминалот. 200 белосветски криминалци земаа македонски пасоши, додека обичниот народ со мали деца чека во редови на дожд, безуставно и беззаконски да им наметнете, нели, да извадат нови пасоши со северна. Излажавте дека нема да го смените името, се колневте во деца, во жици македонски, како демек народот ќе му ја земел мерката на тој што ќе се обидел, а вие го измамивте народот во лице, во очи, му плукнавте во уста, му сменивте име, не признавте законски, неуставен, неуспешен референдум и насилнички со поткуп и уцени го сменивте името невалидно во парламентот. За тие ли европски вредности зборувате? Така е во Европа, ова се европски манири, па ако е така во Европа, што кој мој ќе ни е Европа? Ова е само насилие и диктатура ако вие сте Европа, значи вие сте насилие и режим. Мислите дека со еден слоган „Ние сме Европа“ народот ќе ви ги заборави изгорените во Тетово и во Бугарија и загинатите во автобусот на Дурме и неказнивоста инсталирана од вашата европска правда и корумпираност. Само така „Ние сме Европа“ и народот ќе ви ги заборави идиотските набавки на вакцини, ќе ви го заборави богатењето со струјата, давањето концесии на влада, на жена му на премиерот, ќе ви заборави се, ќе ви ги заборави пукањата по трговски центри, газењето деца, немањето никаков ред во сообраќајот, убиствата на деца, пропустите во вашата работа, како и шурувањето со криминалците и белосветските шпиони. Ќе ви го заборави кадровското расуло на неписмени кадри без школо со купени дипломи кои праќаат емисари за провизија во фирмите. Ало бе, па вие сте најголемиот работодавец во Македонија. Ако сте вие Европа, вашите европски емисари, додуше не само вашите, има нешто малку појќе и од ДУИ, од Алијанса Алтернатива, секојдневно комуницираат со фирмите и дрпаат кој колку ќе стигне како најкорумпирана земја. Впрочем, најбогатиот вице-премиерот кај вас моментално е на црна листа. Зар мислите дека е доволно само да кажете „Ние сме Европа“? Не постои стопанственик или граѓанин во Македонија кој не е олупен од вас за овие седум јадни и мизерни години и сега ќе му го смените мислењето со она „Ние сме Европа“. Многу сте се заебале. Нема да може, сте напраиле рачун, сметка без крчмар, а крчмар на оваа земја е народот, ни вие, ни ДУИ, ни Калето, ни странските амбасади. Не, господа, вие не сте Европа, вие сте Идризово, наскоро во нашите кина ширум слободна Македонија.